Денеска дечињата од детската градинка „Вера Церивири“ Трена од Штип имаа завршна приредба по повод завршување на предучилишното образование. Во оваа прилика, директорката Ангеличкова им посака успех во понатамошното образование, надевајќи се дека еден ден вработените во градинката со гордост ќе кажуваат и ќе се присетат на оваа генерација која била дел од истата. Денес, сите дечиња, односно нашите идни првачиња, во дворовите на детската градинка ќе прават мини забава, односно разделба од самата градинка, со нивните воспитувачки негователи. Се надевам, јас и претходно им посакав на нашите идни првачиња дека ќе бидат многу успешни, дека еден ден ние ќе се гордееме, со гордост ќе кажуваме дека тоа се дечиња кои што биле дел од нашата градинка. И искрено, еве, пак уште еднаш, од мое лично име, од името на вработените им посакувам многу успех. Можеше да се забележи неизмерна среќа на детските лица. Тие се среќни што завршуваат со одењето во градинка, но од друга страна се малку тажни што во иднина ќе ја нема истата дружба со другарчињата во просториите на градинката. Јас ќе одам во септември првач. Многу убаво ми беше у градинка. Мене ми е многу убаво во градинка, пошто ги сакам другарчињата, а од септември ќе тргнам на школа. Ќе ми недостасуваат другарчињата. Градинка на мене ми е многу убаво. Сега ќе одам прво одделение, ќе ми недостасуваат моите другарчиња. Исто така, како обврска на градинката е да ги згрижи идните првачиња кои што имаат потреба од згрижување до 1 септември, посочи директорката Ангеличкова. Детската градинка официјално може, нели, има обврска да ги прима дечињата до крајот на летото, односно до 1 септември. Значи, сите дечиња, односно идни првачиња кои што имаат потреба од згрижување, слободно да присуствуваат, односно немаат обврска да бидат отпишани со денешниот ден. Во средата, во просториите во Домот на културата „Ацо Шопов“ во Штип, дечињата од поголемите групи официјално ја одржаа својата завршна приредба. Официјалната бројка на првачиња што излегуваат од градинката се околу 151 дете.